Вчера се одиграа финалите на натпреварот од ФФМ Детската лига, а екипата на Бутел 2017 забележи уште еден голем успех, откако во големото финале Генерација 2014 загуби од екипата на Форца, а Бутел го освои второто место и сребрениот медал. Бутел направи голем успех со освојувањето на сребрениот медал во конкуренција од над 100 екипи на ниво на цела држава, а на крајот Бутел заврши на второто место. Овој голем успех на Бутел беше награден со пречека кој што доликува на еден тим. Генерација 2014 беше пречекано со шпалир од над 150 дечиња со голема радост, аплауз и честитки од страна и на родителите. Вице-шампионското место се славеше синоќа во Бутел. Екипата на Бутел до големото финале се соочуваше со големи фудбалски клубови како Академија Пандев, Брера Струмица, Пелистер, Партизан и Форца. Горди сме од тоа што го направивме. Знаевме дека ќе треба да се спротивставиме на големи фудбалски клубови со голема традиција, но бевме сигурни дека можеме, а сега слободно да кажеме дека успеавме. Сакам да упатам голема благодарност до сите тренери кои знаат дека нема да застанеме тука и дека успесите во иднина ќе бидат поголеми. Благодарност до сите деца кои секој ден гордо го носат дресот и не претставуваат во најдобро светло. Благодарност до сите родители кои секогаш се тука со нас. Благодарност до сите наши поддржувачи, рече тренерот на Генерација 2014 Цеко Тапчановски. Во Бутел 2017 тренираат околу 200 деца, со нив работат тренерите Цеко Тапчановски, Оливер Налбантов, Ненад Ракојчевски, Никола Поповски, Слободан Игнатов и Дејан Нешик, а застапени се фудбалери родени од Генерација 2010 до Генерација 2018. Од 1 јуни до 3 јуни на терените на Фудбалската федерација на Македонија во Скопје се одржа главната завршница од ФФМ Детската лига, со што се комплетираше сезоната.